Според сегашниот изглед на коритото на реката Треска, може да се замисли колку време и било потребно по природен пат да ја создаде својата котлина. На неј припаге се, од првиот планински венец, толкаво пространство, широко, зелено како неа, полно со населби и со вечни тајни. Како да работела според однапред утврден план, направила котлина на која и сонцето мора да се движи според закон што му се нуди. Во текот на летото искрева доцна, а рано саоѓа, за да ги одржува свежината и зеленилото. Додека пак зиме, првите утренски зраци ќе бидат дар за снежните падини, а ќе зајде пред самиот мрак, со што прави уште едно добро. Топло е и снегот не може да се задржи подолго од еден ден. Човечно е секој да се радува кога ќе се сретне во една ваква средина. Поднебје на стара населба, некаде на половина пат од Кичево Македонски брод, село Ижишта во Западна Македонија. Од тука произлезе и желбата да се задржиме во ова село уште неколку денови. Не со намера да го почувствуваме волшебното влијание на реката Треска, туку напротив, да го регистрираме влијанието од неколку илјадници години. Уште на прво видување се забележува префинетиот вкус на луѓето. Карактеристична архитектура, куќа на неколку катови со широки чардаци и со високи балкони, дзидани со камен, па дури и покриени со камен. Луѓе со желба за некување на традиционални убавини, пренесувајќи ги од колено на колено. Овие фрески, изработени на подлога од кал, зборуваат исто така за нивното несебично вложување за убавото. Се предпоставува дека ги работеле мајстори на Охридската школа. Не е за разочарување што толку лошо изгледаат, такви се од кога се знае за нив. Но затоа ги излекува убавината на неколку икони, добро зачувани, изработени на платно или мозаик од сребро и од злато. Навестува доста богата населба со донесена култура и со современ начин на живење. Центарот во рамките на црквата е затечен празен, само со еден човек. Велат е претесен само за случај на погреб, а таа непријатна слика е често присутна во ова село. Комбинација на мир, тишина и зеленило може да плени секого, но ќе биде сомнителна ако е претерана. Зошто го нема лавежот на кучињата, блеењето на овците? Зошто зеленилото е присутно и на патот каде што минуваат луѓе? Зошто дворовите се обраснати со бози и со трња? Дали воопшто се движи човек низ овие патишта? Зошто нивите не оставаат впечаток на плодна земја? Барем тревата да е косена и да ја паселе овци и добиток не би било толку високо израсната. Зарем представува задоволство да се минува покрај оваа куќа што се распаѓа? Што работи и како живе овдешниот народ? Каде се всушност жителите од ова село? Ова прашање го постави еден новинар на Нова Македонија уште пред неколку години.
Ova je selo na pekari, dobi odgovor od prvovideniot. I taka glaseše negovate statija. Ižište, selo na pekari. Интересирајќи се за тој податок, дознавме дека од Ижиште има најмалку пекари отколку во кое било друго село. Само двајца бурекчи, еден во Светозарево, еден во Нови Сад и еден пекар во Белград. Релативно се млади луѓе, а само оној од Светозарево решил да го напушти Ижиште за постојано, оформувајќи при тоа семејство цврсто врзано за тој град. Дознавајќи за тоа, се отвори сомневање во нас. Колку е точно дека миграцијата во големите градови е главен виновник за испразнетото село? Потрагата по првиот жител на Ижиште не беше нималку лесна работа. Никаде знак за живот, никаде оџак со чат. Пред секоја куќа, а ги има околу 45, иста слика. Катинар обраснат приот со трева и трнје, искршени прозорци, оштетени куќи, урнатини. Урнатини во кои наместо некогашни топли камини расте трева со можеби уште некој знак дека овде живеал човек. Сретнавме една стара жена. Рече дека скоро ја минала 70-тата. На прво видување, ние во неја откривме доста постара жена. Скоро да ја прогласиме за 100-годишна. Не рече, овде жените подолго живеат од мажите, затоа и нема жители. Само 3-4 старички и тоа е се. А некогаш ова пространство било тесно за да ги прими сите луѓе. Човек кој ќе надживее 60-тата година, овде ќе биде прогласен за жива легенда. Направивме увид во книгите на умрените во местната канцеларија и го извлековме просекот на живење на луѓето од ова село. Одвај 45 години. Навистина малку. Што е тоа што ги убива предвреме одешните луѓе? Првата средба не наведе да помислиме дека случајно станува збор за старо и премалено лице, не знаејќи притоа дека таа веќе неколку години постојано има главоболка. Вториот жител, чие што живеалиште го гледаме, се чини дека е со иста судбина. Живее сама, одвај подвижна, постојано со главоболки и несвестица. Не е ништо постаро од првовидената старичка. Домаќинот скоро и умрел, а искажувал слични симптоми на болест и премаленост. Зголемен крвен притисок и реума, ни рече. Издравствените работници од Макаонски брод констатираа дека секој овдешен жител има зголемен крвен притисок. Во секоја куќа под олапите и сандаците може да се најдат испразнети кутии на триразит, лек за намалување на крвниот притисок. За триразит овде знаат исто како и ние по градовите зацети, сали, кафетин. Научиле дури и сами да го контролираат крвниот притисок со инструмент за самоконтрола. За жал, често се случува да биде доцна. Тогаш, зошто им се чудиме на испразнетите куќи? Зар им е тешко да се замисли дека овој крај за само неколку години ќе нуди во изобилство толпа градежен материјал, претешно камен? Та не е сепак некоја чудна традиција за пустош, што може само котлината на реката Треска да ја даде. Да се вратиме неколку столетија назад.
Ова е четврта локација на селото од неговото постоење и тоа само во состав на својот атар на површина од десетина квадратни километри. Првата населба била многу високо, на самиот врв од така наречената пирамида. Селењето било со цел да се најде подобар начин на живење. Па луѓето се симнале во рамничарскиот дел од котлината, оставајќи ги старите домови, што во чекор со времето денес нудат само изреспарен камен. Додека мислеле дека го направиле најдобриот потек во дотогашниот живот и дека го откриле рајот на земјата, силната турска војска ги сгазила и ги запалила, создавајќи пустош и сиромаштие зад себе. Неколку преживеани се обидале да го вратат селото во живот, но на километар и половина западно од предходното, исто така во рамничарскиот дел на котлината. Почитувајќи ја дисциплината на турските властодржци, селото се развивало и станувало се поголемо и побројно. Се верувало дека најпосле се покорени сите намери за пустош и несреќа. Наскоро изненадување. Со незамислива брзина, непозната болест селото го престорува во гробишта. Откако ги погребали и последните, Филип и Волкое, двајца браќа, успеваат да и побегнат на смртоносната болест, засолнувајќи се во една колиба високо над опустошеното село. По шокот од големата несреќа, решиле да направат две куќи, за секого по една и да зачекорат во нов живот. Нивните куќи представуваат зачеток на денешното село Ижиште, кое по се изгледа е на прагот да ја доживе истата судбина како и првите населби. Полекано сигурно, Ижиште се престорува во урнатини и во гробишта, чин како последен производ на зборот пустош. И денес ова село е нападнато од современи болести како што се ракот, изливот на крв во мозокот, срцевиот удар. Еве пример. Станко живеал 31 година. Умрел од рак. Вељо само 21, несреќен случај. Анто 39, труење на крвта. Олгица, Цвета и Славка ја начнале 40-тата кога умреле од рак. Виолета за себе оставила само 26 години. Танаско само 8. Одеднаш се изгубил и за 2-3 дена отишел. Стоенка добила излив на крвта во мозокот. До нејзиниот гроб почиваат уште три нејзини деца. Две синчиња од 8 и од 4 години и керкичка од 2,5 години. Тука се жителите на село Ижиште. За нив почесто се зборува. Останале во сеќавање онакви какви што биле. Млади, стројни и убави. Останале овде може би да продолжат некој друг живот. Оттука помислата за миграција, но не за печалбарство, туку отежелба да се продолжи собствениот живот, како и да се обезбеди подолг живот на потомците. Зборувајќи со неколкумина кои го напуштиле родниот крај, се остава впечаток дека ретко кој помислува дека овде владе е нешто проклето, мистично и загадочно. Дури повеќе од тоа, овде може да се сретнат нови објекти чија што намена ќе биде само за деновите на викендот. Од тако вид е и еден од средените дворови со три куќи, што ние само за себе го нарековме град во двор. Не знам од која причина. Дали поради тоа што се издвојува од веќе познатата и вообичаена архитектура, или може би поради вложениот труд на градење, каде што се забележува градба од комбинација на железо и бетон, инаку редкост за ова поднебје. И покрај тоа, не изгледа убедливо дека овде може да се живее. Во
Одвртените електрични осигурувачи и млазот на метално бојосена вода од домашните чешми зборуваат дека овде од поодамна не влегол човек. Современата санитарија примила декор на навлезено суво лисје низ отворениот прозорец. Во состав на тоа, просторот е исполнет со пајашина. Во стариот дел на градот во двор, предизвикливо примамува камин, но чист, неисчаден. Очигледно дека во последно време не бил користен ниту како украс. Печката на дрва, стариот креденец, старото радио и долапите полни со кујински прибор, зборуваа дека ова некогаш представувало топол дом. А сега? Сега се забележуваат само четириножните жители, глувците, што господарат со целиот простор, присвојувајќи го и овој стар кауч како место за уживање. Поголема е низата со клучеви за овде, за градот во двор. Се разбира клучот со жолта боја и припаја на најстарата куќа, што успева да му пркоси на времето и се уште да е на собствените темели. Исто како и онаа куќа во која живее само една старичка. Тоа е единствено што имаат нешто заедничко, да не се срамнети со земјата. Ова од причина што е од поново време, а она од причина што во неа живее човек. За само неколку години ќе бидат наполно исти. Има услови некои објекти и подолго да обстанат во живот поради повремено доаѓање на нивните собственици за време на викендот, па заверување дека нешто и ќе сторат за заштита, а особено на покривите. Може да се случи за ден или два, дворовите да бидат полни со луѓе и да се забележат регистарски таблички со коли од различни краишта на Југославија. Дури и да се предадат на уживање на чистиот воздух и на ладната бунарска вода. За жал, сето тоа само на кратко. Зошто? Анализирајќи го ова поднебје и притоа земајќи ги предвид сите геолошки, хидрометеоролошки и географски карактеристики, речи си и нема ништо сомнително. Добар дел од планините на целото се стари, што го потврдува постоењето на руда. Забележливи се остатоците на стар рудник на бакар и злато, што бил експлоатиран од страна на турците. До денешен ден не е контролирана радиацијата, ако воопшто постои. Планините од другата страна на котлината исто така се полни со железна руда. Овдешните луѓе така ја објаснуваат појавата на летни облаци. Додека на таа страна истура дошт, над Ижиште нема да падне ниту една капка. Привлекува рудата на таа страна, објаснуваат. Бунарската вода единствена, барем во летниот период, е чиста. А погодноста за пиење е проверена со детална анализа. Не се најдени никакви минерали или бактерии што би биле прогласени за штетни на човековото здравје. Така наречената пирамида представува млада планина, полна со бел и со квалитетен мермер. Се наоѓа на западната страна од селото, а издвојувањето од стариот дел на планината е доста впечатлив, како под конец. Подножјето ѝ започнува од самото корито на реката Треска, а врвот ѝ се простира на височина од околу 800 метри. Ижиште ќе се најде на височина од околу 250 метри, мерено од подножјето на пирамидата, што значи точно на една третина од височината на пирамидата. Интересно, фараоните биле погребувани на таа височина во своите вечни гробници, пирамидите. Додека не оформивме една смела предпоставка за чудните доживување на Ижиште, дозволете уште еднаш да се вратиме на она парче земја, таму каде што се наоѓаат вечните жители. Обичај на овдешните жители да се користат семејни гробови. Тоа значи дека ќе мора да се отвори оној гроб од пред неколку години, да се исчисти од остатоците на умрениот и да се направи место за новиот починат. И по отворањето, ете уште едно изненадување. Наместо голи коски, честа е сликата да се извади човек со исушена кожа и месо.
се случувало дури и толку да биде исушувањето цврсто, што би можело трупот да се исправи на дзид, а да не испадне ниту едно влакно од главата. Зар не станува збор за одредено природно балсамирање? На кој начин може да бидат спречени бактериите? Да го уништат дрвениот сандак и облеката на умрениот, а човековото ткиво да остане во целост зачувано. Овој гуштер не е случајно живо битие на селските гробишта. Многу поголеми и подолги змии и смокови успевале да најдат пат до погребаниот и долго да живеат користејќи го како храна човековиот мозок. Овдешните луѓе веруваат дека тоа представува многу вкусна храна, па макар била стара и 50-тина години. Како би се објаснила поинаку сликата на три смокови влезени преко очните длабнатини на еден стар череп, може би 100 годишен? Теренот ја овде исцедлив, со мал процент на влага, и може би тоа придонесува за зачувување на труповите. Така и мислевме, се додека не се уверивме во спротивното. Имавме можност да видиме рачен часовник, симнат од раката на човек, кој бил погребан пред 25 години. Моравме и сушената кожа да ја одстраниме со остро сечиво, за да можеме да ја дознаеме годината на производството на часовникот. Сите се сложивме со убедувањето дека металот испаднал послаб од човековото ткиво. Надписите беа оштетени од ерозија. Невозможен живот по животот. Зар не може таа чудна сила по животните години да ги дарува на луѓето уште додека се живи? Каква е таа сила што го уништува живиот свет, а за возврат им дарува долг временски период на зачувување на труповите? Има ли смисла сето тоа да се поврзе со зборот пирамида и со фараонскиот начин на чување? Ако е така, за овдешниот народ нема среќни денови. Би можело само ако ја променат висината со целокупната локација на населбата. Се оди кон тоа последниве неколку години, но мирно, подсвесно, не знаејќи може би дека дури сега се приближуваат до рајот на земјата. Долу во подножјето на пирамидата, на асфалтниот пат Кичево-Македонски брод, никнува нова населба, петта поред од постоењето на Ижиште. Мал економски центар со продавница, пошта, месна канцеларија. Засега во нив работат луѓе од соседните села. А да, да не заборавиме, нивниот крвен притисок е сосема задоволителен. Дали за постојано ќе биде ставена точка на оваа мистерија или и понатаму ќе ги гони луѓето на мисла за несреќа, пустош и смрт, ќе покаже времето. Дали веќе еднаш е задоволен данокот што го бара реката Треска? За верување, бидејќи осветливме една вечна загадка, мистерија објаснета само со еден спор – Катинар. Thank you.
Автор на емисијата Јован Трпески, снимател Благоја Прличков, осветлител Трајан Митрески, монтажа Спасе Тасески, синхронизација Добри Ђорђевић, текст одгочитеше Ружа Карајанова-Стојановић.